Што се случи, кажете ни? Ами, некни вечерта починало тоа машкото, вчера го несле на болница, исправно било, погрешка било лекарите, ама не знам, тие треба за ним големо. Зошто така? Како живее вашиот син и вашата сна? Сиромашни се ли? Работат нешто? Зема некој динар, вака ја им помагам што треба тоа. Излегуваме на крај. Во Прилеп дел од чаршијата зборува и од луѓето дека починале од неухранетост, од ладно. Нека не јадат со буската, лажат. Како влезе виш топло. Секој може, се не ича луѓе, кој те сака тебе или мене. А од што починаа дечињата? Ами малески, не знам дали бронхит, на што знам како. Се знае. А другото го несоа вчера на болница, сестрата му клале инекција, погрешка починало. Како може погрешка починало? Машкото починало тука, а женското на болница? Женското на болница го несоа живо. Ја ко дојдов овдека, видов полиција, видов инспектори, таква работа. Према кажување на луѓево, од превадот, од негреење, како да кажам, таква работа. Од немат и нехигиена, таква работа, да речам. Во сиромаштија живеат? Во сиромаштија, да. И од негреење, да речам. Од огрев, од дрва, таква работа. Сиромашно до крај, што му помагале нешто така, пример, валишта од деца, од едно друго. А една година од кога сте тука тие дојдени, и гледаме дека жал ни е на сите, разбираш. И тоа е. А друго да кажам дека не се вработени ни тој, ни таја, а младо семејство се, дојдени со Долгаец.